драги првачиња. Но кога ја гледам салава преполна со дечиња, е, тоа е најголемото богатство. Ниту сите пари на светот, ниту сето злато на планетата не вреди како една детска насмевка, како еден топол детски поглед, како една чиста и искрена детска душа. Затоа, драги мои другарчиња, бидете горди што сте деца. Со вас се гордеат и вашите родители, и вашите наставници, и јас како градоначалник. Со вас се гордее цела Струмица и цела Македонија, затоа што вие сте нашата иднина. Од 3 до 9 октомври, во ваша чест и во чест на децата од целиот свет, се одржува Светската недела за заштита на правото на детето, позната како Детска недела. Оваа Детска недела годинава се одбележува под мотото „Борете се за детските права“. Треба да знаете дека и вие, децата, имате свои загарантирани права, а ние, возрасните, треба тие права да ги почитуваме и да ви ги овозможиме. Од 1989 година, од 1989 година, кога вие сѐ уште не сте биле родени, повеќе чичковци и тетки кои работеле во Генералното собрание на Обединетите нации кренале два прста, но не за да бидат испрашани од учителката, туку да го дадат својот глас за донесување Конвенција за правото на детето. Тоа кревање два прста денес ви овозможува да имате свои бројни права. Од многуте такви права, јас само ќе споменам неколку. Децата имаат право да ги знаат сите свои права. Децата имаат право да го искажат своето мислење. Децата имаат право да бидат почитувани. Децата имаат право да другаруваат. Децата имаат право на игра и рекреативни активности. Децата имаат право на родителска грижа. Децата имаат право на мир. Имајте безгрижно и среќно детство. Чичко Зоки од се срце тоа ви го посакувам. Благодарам.